80 ученици од Штипското основно училиште „Ванчо Прке“ добија одлични услови за продолжен престој и следење на едносменската настава. Овде направивме една оптимизација на ресурсите со кои што располагаме, со реконструкција на просториите и веќе се згрижени, веќе се одвива воспитно-образовен, се одвива образовен процес на повеќе од 80 ученици од основното училиште „Ванчо Прке“ по барање на родителите. Четири простории се реконструираа заедно со тоалетите, заедно со ходниците. Министерката за образование и наука Весна Јаневска објасни зошто е важна оваа владина мерка по извршениот увид на реконструираните простории за продолжен престој на учениците. Затоа што ќе поминат повеќе време на училиште и на тој начин можат да го збогатат своето знаење, ќе се социјализираат, ќе стекнуваат вештини и компетенции кои досега немале можност да ги стекнуваат. Од друга страна, родителите ќе бидат растеретени од грижата за децата, а државата ќе заштеди на трошоците кои ги има кога не е спроведена оптимизацијата. Целодневната настава, односно подолгиот престој на училиштата, во училиште на учениците, како што досега многу пати сме кажале, е поврзано со оптимизација на училишната мрежа, што е од исклучително големо значење. Министерството ѝ помага на Штипската општина во реализација и на други четири проекти. Тоа се реконструкции на спортските училишни сали, како и оваа. Проектот за реконструкција на кровот на гимназијата „Славчо Стојменски“ во следните месеци ќе започне со активности за изведба.